Добро вечер во емисијата 360 степени Налсат. Утре во Скопје ќе се одржи парада на гордост, втора во историјата на државава по премиерната во 2019 година. Лани поради ковид кризата манифестацијата паузираше. Кочо Андоновски, родоначалник на ЛГБТ и движењето во Македонија, во една неодамнешна изјава вели дека има голема промена од времето кога тој почнуваше со активизмот. На почетокот бев сам, а денес, 16 години подоцна, имаме голем број ЛГБТ и организации, имаме национална мрежа со повеќе од 20 организации, поддржувачи, вели Андоновски. Тоа е еден од учесниците во ова издание на 360 степени, заедно со Ирена Цветковиќ, извршна директорка на коалицијата Маргини, и Моника Зајкова, пратеничка од редовите на ЛДП во Собранието. Меѓу другите теми, ќе разговараме и за предлог измените во Законот за матичната евиденција, со кои треба да се предвиди постапка за правно признавање на родот. На видеоврска ќе имаме адвокатката Наташа Бошкова, која го водеше случајот на лицето X против Република Северна Македонија, кој заврши со пресуда на Европскиот суд за човекови права, во која се констатира дека државата направила повреда на член 8 од Европската конвенција за човекови права поради недостаток на јасна правна рамка која го регулира правното признавање на родот. Останете на Алсат и погледнете дебатата која почнува по кратката пауза. Гледате 360 степени. Во пресрет на парадата на гордоста, втора во историјата на независна Македонија, ова издание на мисијата го посветуваме на утрешниот настан, но и пошироко на темите и проблемите со кои се соочува ЛГБТ и заедницата во земјава. Изолацијата што сите ја искусивме минатата година, повеќето ЛГБТ и луѓе ја искусуваат целиот живот поради стигмата и предрасудите. И затоа годинава мотото на парадата е «Вон зидовите», велат организаторите. Дел од нив се вечерва со нас. Кочо Андоновски, добро вечер, добре дојде. Ве представив како родоначалник на движењето за промоција и борба за правата на луѓето припадници на ЛГБТ и заедницата. Инаку сте програмски директор во ЛГБТ и Центрот за поддршка. Добро вечер, многу благодарен за поканата и за можноста да го промовираме не само настанот, туку и да ги кажеме нашите аргументи зошто е важен овој настан за една заедница во нашето општество. Да ги представиме и другите гости, може. Ирена Цветковиќ, извршна директорка на коалицијата Маргини, исто така долгогодишна активистка на планот на борба за човекови права. Благодарам што сте со нас. Благодарам и на вас на поканата. На видеоврска ја имаме Моника Зајкова, пратеничка во Собранието на Република Северна Македонија, од редовите на ЛДП. Зајкова, добро вечер и за вас. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Вие сте член на Интерпартиската парламентарна група за унапредување на правата на ЛГБТ и луѓето. Така. Колку мина број групата? Делот еден од новите. Да, колку мина број групата? Групата беше формирана во изминатиот парламентарен состав. Координатор на групата е пратеничката Маја Морачанин. Заменик координатор во овој состав е пратеникот Тимчо Муцунски. Групата број 14 членови. Мене ме радува што е од различни партии се членовите, односно од различни партиски припадници, но и ме радува што имаме и ајде да кажам, од машкиот пол припадници на групата, што не било, мислам, дека случај, никако како се уште мажите повеќе да избегнуваат да говорат на оваа тема. Зајкова, имате членови од ВМРО ДПМН, мислам дека тројца, така го споменавте, заменик координаторот Тимчо Муцунски, Гордана Силјановска-Давкова и пратеничката Мизрахи се членови. Тоа што ме интересира е што мислите, зошто немате ни еден пратеник албанец член на групата? Видете сега, тоа е субјективно. Луѓето сами треба да одлучат дали ќе се приклучат кон нешто или не.
Јас не гледам тука зашто не би се приклучила, затоа што едноставно групата работи на унапредување на човекови права, каде што кога се збори тема човекови права, според мене лично, не треба ни да има никаква дебата дали треба да се унапредуваат или не треба. Затоа може би прашањето треба да го адресирате до албанските политички партии. Добро, Андоновски, истото прашање до вас може би малку изменето. Нема пратеник Албанец член на интерпартиската парламентарна група. Пречи си и да нема албанци видливи активисти. Што мислите, зошто е тоа така? Да, има организација од Тетово или активисто таму, меѓутоа сепак тоа е многу малку во однос на тоа каква потреба има таа заедницата. Мислам дека пред се веројатно јас не мислам дека толку се работи дека таа заедница е позатворена или базирана на некои традиционални вредности. Туку јас мислам дека тука пред се одсуствува едно лидерство, особено од политичарите. Политичарите се оние лидери кои треба да предводат, а не само да следат нели во обществените прилики. И јас мислам дека она што фали е политичко лидерство во албанската заедница, во албанските политички партии, и може би зрак на надеж сега е ова ребрендирање на ДУИ во зелена партија, заради тоа што зелените партии на секаде во светот и во Европа се предводници на прогресивните политики, застапници на прогресот кој треба да се случи во едно општество, особено за ЛГБТ и лујата. Цветко, што е вашето искуство со припадниците на албанската етничка заедница? Па вака, мислам, студијата на ОПСО 2018 токму покажува, во однос на прифаќањето или толеранцијата кон ЛГБТ и лујата, покажува дека постои, да речеме, една група која што најмногу е изразена толеранцијата или прифаќањето на ЛГБТ заедницата, тоа се жените, високообразованите граѓани, граѓаните од македонски етничко потекло и оние кои живеат во урбани средини. Ова укажува на фактот дека, споредено со уште еден факт од оваа студија, тоа е дека исклучително мал процент на луѓето имале некаков близок контакт, односно пријател или познаник од ЛГБТ заедницата. Тој процент во 2013 беше околу 8, подоцна во 2018 10%, само 10%. И сега немањето на социјални контакти и овој факт кои се овие групи кои што најмногу ја прифаќаат или ја толерираат ЛГБТ заедницата, покажува дека всушност нивото на толеранција не доаѓа во Македонија барем, не доаѓа толку многу од чувствителноста на луѓето или од нивните лични искуства, колку што доаѓа од нивната информираност, нивното знаење за оваа заедница. И пред се тука имаат особена улога медиумите, граѓанското општество и гласната заедница, активистите кои што гласно зборуваат. Андоновски, имате увид како е во Албанија и на Косово? Во Албанија има жив активизам, движење едно кое е многу развиено и со кое соработуваме. Ние сме заеднички и во една регионална мрежа, исто така и во Косово. Но секако дека е лично како и кај нас, како што е и во целиот регион. Според Светска банка, најлошата, најтажната слика за ЛГБТ и луѓето во регионов, Западен Балкан, е во Косово, Македонија и Босна и Херцеговина. И тоа во главно кажува отприлика во кои социоекономски услови е потешко прифаќањето на ЛГБТ заедницата, но она што можам да го кажам, например, денеска во моментов, во Косово веќе се разговара за закон за истополови бракови. А кај нас таа тема уште не е ни до, не сме ни до таму, бидејќи ние чекавме 11 години на недискриминација. Сакам да кажам дека дури во рамки на регионот споро се развиваме, а тие предрасуди дека земјите во кои што живее етничкото албанско население како Косово и Албанија се назадни е чиста предрасуда. Напротив, гледаме дека таму, како што каже и Кучо, и такако има развиено движење и такако има поместување. Да. Зајкова, да ве вклучим и вас. Вие утре ќе присуствувате на парадата на гордост?
Јас да, мислам ЛДП и на првата парада бихме присутни, ќе присуствуваме и ова година. Доаѓа лидерот Милевски? Ние имаме централен одбор на партијата во Охрид, така што не знам дали лидерот ќе присуствува, меѓутоа представници на ЛДП ќе идат на парадата. Ние сме ситани или представници на ЛДП како партија. Но ЛДП уште во 2005 година јасно се пореше за закон за спречување и заштита од дискриминација во кој што ќе биде вметната сексуалната ориентација и родовиот идентитет, а во 2007, значи пред 14 години, во програмата на Либерално-демократската младина стои како заложба законот за истополови партнерства или заедници, како и да го крстиме. А имате организирано присуство утре на интерпартиската парламентарна група или оставено индивидуално, кој како сака и може да решава? Интерпарламентарната група имаше формално писмо до сите кои што сакаат да се приклучат, а ние секако ќе бидеме таму присутни, затоа што и координаторката ќе има своје излагања. Така да, писмото е пратено до сите кои што сметат дека треба да дадат подршка, да бидат таму и да дадат својата подршка на таа парада. Затоа што во многу наврати ке слушнаме е зошто сега имаат потреба да парадираат. Јас тоа абсолютно многу жестоко реагирам, затоа што како што може да се случуваат паради, протести на се и се што, овие луѓе навистина треба да го достигнат својот степен на видливост и да ние сватиме дека како што тие луѓе имаат одредени обврски, од нив очекуваме да излазат да гласаат, да плаќаат даноци и слично, треба конечно да зборуваме за унапредување на правата кои што треба да ги уживаат во ова општество. Да. Андоновски, излегувањето од плакар беше пред 16 години. 16. Повеќе од 16, проверував, тоа е април 2005 година, во прв ваш телевизиски настап со мојот колега Александар Чомовски, еден од бардовите на македонското новинарство, на тогашната А1. Тогаш беше револуција, а еве денес зборуваме за втора парада на гордоста утре. Има разлика, така? Има разлика. За жал, требаше многу време да помина. Динамиката не оди со она брзина со која ние би сакале, заради тоа што јас немам втор живот. Овој ми е живот и не, сакам сега тоа да го живеам. Но, она што е важно, мислам дека во целата оваа борба на ЛГБТ и заедницата има една многу важна порака за сите други групи, за сите луѓе во нашето општество, дека промената е можна. Јас, кога рефериравте на тоа прво излегување кај Чомовски, тоа мене тогаш ми викаа дека јас нема да преживеам две недели после тоа прво интервју. Еве, повеќе од 16 години после тоа... Сум жив и здрав. Кажувавте една моја изјава претходно, не само што сум жив и здрав, току ние имаме едно многу вибрантно движење. Имам многу организации, имам многу активисти, сме координирани преку националната мрежа и застапуваме прилично успешно и без преголеми конфликти кои може да произлезат за промена на правниот статус. И она што е најважно, овој нов процес со парадата кој го започнуваме, тоа е промена на социјалниот статус на заедницата во обштеството. Не е безнадежно, ако има активизам, тоа е вашата порака, напротив. Цветковиќ, прајдот е протест, како велат, но и прослава. Зошто и протест и прослава? Па, од повеќе причини. Прослава е заради тоа што ние изминатите 10 години и секоја година наназад имаме, бележиме успеси и бележиме тренд на напредок. Како во подобрување на состојбата за ЛГБТ и правата, така и во прифаќањето на различностите, вклучително и ЛГБТ и заедницата. А протест затоа што, како што кажа Кочо, ова подобрување е споро и ова подобрување нема да продолжи доколку ние не притискаме. Тоа е една вечна борба која што во себе носи и радост и тага, носи и болка, но носи и еуфорија. И тоа е нешто со кое што ние живееме
секој дневно... Така е во либералната демократија. Еве, примерот на САД го покажа тоа, дека абсолютно. Некои работи за кои што човек мисли дека се усвоени, етаблирани, дека не е така. Дека битката за правата, за слободите е секојдневна во демократијата. Секојдневна и таа никогаш, за жал, не одмара. Или ние никогаш не правиме пауза. Не само за правата на ЛГБТ и луѓето, за било кој права. Го имаме абортусот како пример, конечно. Нешто што сме сметале дека било апсолутно дел од нашата култура, па пред неколку години се соочивме со ускратување на она право кое што го сметавме дека малте не ни е природно дадено. Таму се коригирани работите, така? За среќа, да. Да. Целата демократија во суштина е секојдневна борба. Ние видовме на многу примери на силните демократии дека премногу здраво за готово не треба да ги земаме и дека тоа е секојдневна борба која не смее да запре. Зајкова, дали мислите дека групата во која членувате во собранието е доволно активна и доволно прави на планот на подобрување на правата, унапредување на правата на ЛГБТ и луѓето? Бележиме никаков напредок, јас тоа го кажувам како нели едни ситни бивешки чекорчиња. Добро е што за почеток имаме еве законот за заштита и спречување од дискриминација после толку дебати и контроверзи кои што го следеа. Добро е што веќе се отвара и дебатата за законот за изменување на матична евиденција за правно признавање на родот. Меѓутоа сепак сметам дека тоа се уште не е доволно, затоа што се додека чисто само неформално ни за парламентарните ходници ќе слушнате дека да, поддржувам, ама сметам дека не треба да се говори сега, тоа не е приоритет. Значи дека се уште не сме постигнале доволно ниво на зрелост и се уште не сме направиле доволно за унапредување на човековите права. Ќе сакам да го слушам и подетално вашето мислење за предложените измени во Законот за матичната евиденција, но предходно во емисијата ќе ја вклучиме Наташа Бошкова, адвокатка и правна советничка во коалицијата Маргинич, извршна директорка Цветковиќ, вечерва наша гостинка. Бошкова, дали може да ни ги објасните основите и потребите од овие измени во Законот за матична евиденција кои веќе се во собранието? Така, во 2018 година Министерството за правда формираше работна група за измена и дополнување на постоечкиот Закон за матична евиденција. И ова е резултат на една долгогодишна заложба на самата заедница на трансродови луѓе во поддршка на здруженијата кои работат на ЛГБТ прашање, специфично на прашање на трансродовите луѓе, со цел да се овозможи правно признавање на родовиот идентитет преку промена на податоците во матичната евиденција. Многу порано од 2018 кога се формираше оваа работна група, всушност трансродовите луѓе се обидуваа на различни начини во различни процедури да побарат од државните институции да го променат нивното име, податокот за пол и соодветно да се рефлектира измената и во матичниот број. Голем број граѓани се соочија со проблем да добијат вакво правно признавање од страна на државата, пошто беа поведени бројни судски постапки. Една од тие постапки, верувам дека јавноста е запознаена, заврши пред Европскиот суд за човекови права, кој во 2019 година одлучи дека државата го прекршила правото на конкретното лице, но и на сите трансродови луѓе кои се обиделе да добијат правно признавање на родот, преку тоа што нема јасна законска рамка, предвидлива, преку која што луѓето ќе може да си го остварат ова право. И како резултат, всушност, на тие заложби, на застапувањето, судските случаи, случајот пред Европскиот суд за човекови права, дојдовме во фаза на подготовка на конкретен закон, на конкретни одредби, кои што ќе треба на некој начин да го забрзаат и да го направат по-квалитетно спроведувањето на оваа постапка. Предлог измените и дополнувањата беа ставени на дневен ред, па беа тргнати. Зошто? Така, овој закон, како што кажа предходно, е произлезен како една правна обврска, да кажем, на државата, да ја спроведе пресудата на Европскиот суд за човекови права. Како и предходно и други закони кои што биле согласувани согласно барањата, стандардите на Совет на Европа, така и овој закон треба да во догледно време да биде усвоен од страна на собранието. Истиот закон помина на влада без некоја поголема дискусија
помеѓу представниците и очекувано беше дека суиста динамика ќе продолжи и во собранието. За жал, собранието во една од комисиите каде што се требаше да се расправа закон пред да се даде на прво читање на пленарна седница, закон беше трнат од дневен ред. За мене, за нас, од непознати официјално причини, но оно што неофицијално го добиваме како информација е дека се барат дополнителни консултации помеѓу политичките партии во однос на критериумите под кои трансродовите луѓе ќе може да си го остварат своето право. Едно од објаснувањата што се слуша е дека наводно измените што се предлагаат се прилично либерални, затоа што не се бара никаква медицинска документација, ниту било каков друг доказ или потврда при поведување на таква процедура за правно признавање на родот. Повторно, ќе повторам дека овој закон значи само спроведување на пресудата донесена од Страсбур. Таа пресуда многу јасно и дава насока на државата во кој правец треба да го регулира прашањето. Преми веле дека постапката за правно признавање на родот треба да биде брза, односно да не се случуваат ситуации кога луѓе 10 години имат поднесено барање и немаат никаков крајен исход. Потоа да биде транспарентна, тоа значи дека да имаме јасен закон кој што јасно ги утврдува критериумите, постапката, институцијата која што ќе одлучува за нивните права и на крај да биде пристапна. Пристапна значи дека нема да има бариери, критериуми кои што ќе значат одложување или ограничување на правото на правно признавање. Во ведување на медицинска документација или на било каква потврда од трето лице кој што ќе го потврди родовиот идентитет на трансродовите луѓе е спротивно и на стандардите на Совет на Европа и она што е тренд и во правната и во медицинската наука. Еве само да ги информирам и граѓаните и политичките партии, политичарите кои што ќе треба да го гласаат овој закон, дека ваквото барање е неодржливо, затоа што од 1 јануари 2022 година ќе треба Македонија да почне да го прилагодува својот здравствен систем согласно новата класификација на болести, усвоена од Светска здравствена организација, каде што воопшто не постои дијагноза која што се однесува на трансродовоста или на родовата дисфорија, како што до сега стоеше во класификацијата. Така што ваков критериум после 1 јануари 2022 година нема да биде одржлив, односно ќе биде спротивен на медицинската наука, правната наука. Бошкова, што вели вашето чувство? Дали предлог измените и дополнувања ќе се донесат во оваа форма во која што се предложени или ќе мора сепак да се интервенира за законот да помине во парламентот? Јас се надевам дека нема да се интервенира, затоа што и ваквиот закон и не е најлиберален. Јас не би рекла дека е либерален во процесот на пишување на законот. Се направија доста одстапки, така што ако ги видите, најдобрите пракси на овие закони, и оно што ние го имаме во собрание, е далеко од најлиберален закон, но сепак е една солидно унапредување, солиден исчекор во однос на ова што сега го имаме. Една правна празнина, правен вакуум кој што возможува на службениците да арбитрерно по собствено ведување да одлучуваат. Искрено се надевам дека претениците ќе ја препознаат собствената обврска и одговорност да го усвоат овој закон и на тој начин да на една мала група на граѓани значајно го напредат и го подобрат животот. Пак ќе повторам, во една правна обврска која што произлегува од конкретна пресуда и исто така сакам да подвлечам дека спроведувањето на оваа пресуда е од интерес и на Брисел. Недостатокот на прогрес во однос на имплементација на пресудата се најде и во последниот извештај на Европската комисија за нашата држава, така што се надевам и искрено очекувам дека претениците на вистина ќе се охрабрат и ќе го забрзат овој процес и дека нема да барат воведување на критериуми кои што значително ќе значат отежнување на пристапот до правно признавање на родот, но и од друга страна закон кој што би бил спротивен на стандардите на Совет на Европа и би повлекло во иднина и нови постапки пред Европскиот суд за човекови права, нови штети и луѓе кои што уште години ќе бидат изложени на арбитрерното постапување на институциите.
Благодарам многу. Наташа Бошкова, адвокатка, правна советничка во коалицијата Маргини, беше дел од ово издание на 360 степени. Се уште на видеоврска имаме пратеничката од ЛДП во собранието, Моника Зајкова. Зајкова, ме интересира што велат вашите информации, зошто законот е тргнат од дневен ред? Од она што го знам, иако не членувам во комисијата каде што се расправа законот, е дека дел од пратениците сметаат дека е законот точно како што кажавте, прилиберален, иако јас секогаш сум поборник за либерални закони. Вакви закони имаат, сам ваква форма на закон има во Белгија, во Малта, Данска. А доколку видите пример Хрватска во регионот има ваква легислатива, меѓутоа сепак се бара одредена медицинска потврда. Сметам дека дел од колегите токму бараат законот да биде ставен на дневен ред доколку се договориме да има измена во која што ќе се вметне некаква си медицинска потврда или белешка. До мене лично се обратиле дел од некој трансродови лица кои што сметаат исто дека треба да постои некаква медицинска документација, стравувајќи да не се јави состојба каде во тие заедници биполарни личности би побарале правно признавање на родот. И сега тука треба можеби повторно се враќаме на почеток да се отвара дебатата, но за мене е многу важно овој закон да помине и но не во било каква форма, ние мора да обезбедиме полиберален пристап за тоа што колку повеќе ја шириме дебатата и отвараме вакви прашања, толку повеќе правиме лошо овие лица да се чувствуваат. И затоа не сакам додека нема никаков едногласен консензус како ќе го расправаме законот, воопшто да отвараме темата и некој да се чувствува повторно стигматизирано од таа говорница или дискриминирано. Добро, Цветковиќ, кој е вашиот пристап? Предпоставам дека законот е многу важен, така, за трансродовите лица? Исклучително важен и Наташа Бушкова убаво веројатно го објасни тоа. Но, знаете, ние се сеќаваме на едно време кога бивме исто така нарекувани ултралиберални. Повторно, заради нашиот интерес во однос на законот за прекин на бременост. Денеска повторно сме во таа ситуација. Сега имаме друга влада која што друго мнозинство и друг состав на парламентот кој што повторно не нарекува ултралиберални. Тие термини не може да постои либерален и ултралиберален. Че ако зборуваме за човекови права, не можеме да зборуваме за помалку или повеќе човекови права. Зборуваме за сите. Конечно, трансродовоста веќе се трга од листата на расстройства, така што не знам зошто би барале медицински било каков доказ за нешто што не е медицинска состојба. Имаме закон за правно признавање на родот има во многу земји. Законот за признавање на родот постојат и во регионот. Ние доцниме и нема ништо прелиберално во овие чекори, напротив, фаќаме чекор со просечно либералните земји, ако можам така да кажам. Добро. Да се вратиме на утрешниот настан Андоновски, дали од организацијска гледна точка е се подготвено? Ако смеам да зборувам од здравствен аспект, има два предизвика. Еден е ковидот, тој ви оди во прилог. Втор е времето, тој не ви оди баш во прилог. Бидејќи парадата, ако добро сум информиран, е закажана во 12, така тогаш ќе тргне поворката од собранието кон градскиот парк во Скопје. Да. Сега годека се предизвика времето и пандемијата, ние затоа и ги повикуваме сите оние кои сакаат да ни се придружат, да земат доволно вода со себе, да земат нешто што ќе им направи сенка, дали капа, шешир, чадор од сонцето и исто така крема против сончење за да се заштитат од јакото сонце. Во логистичка смисла парадата, јас мислам дека веќе сме при крај, дека веќе е се организирано.
имаме одлична соработка, другата смисла на безбедност сега со Министерството за внатрешни работи, исто како што во 2019 имавме добра соработка, имаме и сега. Иако се предизвика секако, како и секогаш, говор на омраза, кога објавивме дека ќе ја имаме повторно парадата, ние секојдневно вршиме мониторинг на говорот на омраза и го пријавуваме во одделот за сајбер криминал во Министерството за внатрешни работи и Министерството превентивно постапува, а и на денот на одржување на парадата верувам дека ќе биде се во ред и дека Министерството ќе не обезбеди сите. Она што мораме да го пофалиме е нашето Министерство за внатрешни работи во 2019 година даде една многу добра лекција регионална, затоа што покажат дека не мора да се луѓето кои учествуваат на парадата, не мора да се во кордон завиткани од три реда на полиција, со што се убива смислата на парадата, односно се оневозможува комуникацијата и пренесување на пораката и енергијата кон луѓето наоколу кои ја гледаат или ја поздравуваат или сакаат да видат што е тоа парада. И тоа е многу важен детал дека нашето министерство покаже дека ако има политичка волја, не мора да бидеме завиткани во кордон. И покаже дека може би многу тоа го прават намерно, како би ги обесмислила овие протести на ЛГБТ. Да, Цветковиќ нема контра парада, нема контра протести, нема контра собирање, барем не е најавено, така? Мислам дека во Битола само. Мислам во Битола некаков марш на количките, кој што редовно се одржува секогаш кога ние правиме парада. А веројатно ги изненадивме овој пат. Тие се повеќе реактивни, некакви реактивни движења, но нема најава за контрапарада. Да речам, за сега мислам дека во безбедносна смисла немаме големи грижи. Имате некаква представа колку луѓе очекувате да се појават? Правите некакви проценки? Минате пак видите, на колку беше на проценето присуството 2019-та? Ние очекувавме 500. 500 луѓе. Ние толку и пријавивме во полиција. А колку 1000 дојдоа? 2000 луѓе дојдоа. Ние дури на полицијата им кажавме да се подготват за тоа да обезбедат 500 луѓе. Од 300 до 500 луѓе дојдоа 2000. Во моментов, пошто на вистина не можеме да знаеме, а има и една година пауза, тоа исто така не можеме да го пренебрегнеме заради пандемијата. Ние сега се ориентираме според тие 2000 луѓе кои дојда минатиот пат и очекуваме дека отприлика толку луѓе би имали и овој пат. Зајкова, пратеничка на ЛДП во собранието е се уште со нас. Каква е вашата порака во пресрет на утрешната парада, Зајкова? Јас патвам порака до сите дека треба да излезат и да дадат поддршка. Не се работи само за, не знам, ние да покажеме дека овие луѓе постојат меѓу нас. Напротив, луѓето некако многу, многу чудно ги разбират работите. Кога ќе им кажете ЛГБТ и заедница, се шири тој говор на омраза за кој што збораше и Кочо. Но кога ќе им кажете индивидуално пример, кој е припадник на ЛГБТ и заедницата, зборуваат како, е, па да, тоа е супер човек, јас не имам ништо против тоа. Имам многу пријатели од ЛГБТ и заедницата, на кои што стварно не им е лесно во Македонија. И мене на вистина ме боли кога гледам дека тие се уште се дискриминирани само за тоа што се родиле на одреден начин. И се ставам во нивна кожа како би било да јас не можам да бидам тоа, да кажам тоа што сум, само заради тоа некој да не ме тишти, да ме дискриминира или да ме тепа или да има некакво поинаково мислење за мене. Значи, тоа е едно ужасно чувство. И сметам дека и политичарите треба да дадат поддршка на оваа парада за тоа што ние сме избраници за интересите на граѓаните, а не за она што нас индивидуално не засега или не на засега. И од тука треба да тргнеме со креирање на законодавство и легислативи кои што создаваат еднаквост во правата и обврските на граѓаните. Значи, еднаквост во делот на финансиски права, наследни права, социјален статус, здравствени права, а не да потикнуваме законодавство кое што создава правни разлики. Значи, еднаквост пред законот, еднаквост пред законот за сите, исто како што љубов е љубов за сите. Добро.
Андоновски на првата парада имаше присутни и министри, и пратеници. Предпоставам покана имаат сите. Дали имате најавено присуство на високо ниво? Има ли потреба од тоа да се најави воопшто? Па, ние испративме покана до сите институции, секако ние очекуваме дека некои од тие институции ќе дојдат. Оно што ако бидеме искрени, минатиот пат политичарите мислам дека коректно се држа настрана од првите редови, не сакајќи веројатно да прават маркетинг, што и беше добра порака. Да, секако мислам дека е многу важно доколку има присутни политички лидери, затоа што тоа е порака кон нивното членство и кон оние кои ги поддржуваат, но во исто време е многу важно да не ја преземат парадата на гордоста, нели, и да ја претворат во политички маркетинг таа парада, затоа што тоа е настан кој е посветен на ЛГБТ и луѓето, секако на поддржувачите кои доаѓаат со нас, а најмногу на оние ЛГБТ и луѓе кои не можат да дојдат со нас. Исто така, ви читав, мислам, дека една колумна објавена пред некој ден. Меѓу другото, поентирате дека една од добрите работи кои што се случи во последно време е јавниот настап на неколку родители во одбрана на своите деца. Две мајки и еден татко во јавен настап во одбрана на своите деца. Да, и во програмата утре на парадата во Скопје ќе имаме обраќање на една горда мајка на лесбека од Македонија, која ќе излезе на сите, ќе им се обрати и ќе им каже зошто е важно незината ќерка да ги има истите можности во ова општество како и сите други. Цветковиќ, гледате и вие напредок на тој план или уште е многу срамежливо сето тоа? Па гледам напредок. Ова се може би први чекори, но први многу важни чекори. Често оние кои се противат на ЛГБТ и движењата го користат родителството и децата за да ги зацементираат своите ставови и да манипулираат со емоции конечно кон луѓето. Но овие вакви настапи се многу важни за да разбереме и да разберат сите дека ЛГБТ и луѓето се и деца, и родители, и имаат семејства и формираат семејства. Сакале вие или не да ги признаете со закон. Така што идејата или важноста на тоа да се расте во средина која што е ненасилна, полна со љубов, поддршка и така натаму, е всушност заедничка грижа на сите нас и не гледам потреба да се делиме по однос на тоа. Неказнивоста на насилството беше еден од проблемите што често го посочувавте. Дали тоа останува проблем? Да, јас мислам дека кај нас се уште најголемиот проблем е обвинителството. Ние се уште немаме никакви резултати од односно дали има истрага, истрагата трае се уште. Иако ние пред 10 години ми се чини протестиравме до кога прашувавме, сега после 10 години од тие протести се уште истрагата трае. Дали станува збор за стара школа обвинители? Дали не забележувате некакви промени кај помладите таму? Евентуално. Ба, не, замислам дека конкретно со обвинителството генерално има проблем кој станува збор за овој тип на кривични дела. Насилство врз ЛГБТ, јавна соба случаите, исто така заглавени во обвинителство, случаи насилување на жени, исто така по 6-7 до година дена, во еден случај и 12 години една жртва насилување чекаше обвинителството да потегне. Така што мислам дека се работи за стара школа која што успешно се пренесува и на младите. За жал. Што се други некакви акутни проблеми? Што не е акутен проблем? Оно што мене ме потикна и преска разговорот околу правното признавање на родот и аргументите дека некој може такво нешто да злоупотреби. И тоа ми е толку бесмислено и тоа ми личи на оние аргументи кога кажуваат дека некој, аба некој така избрал да биде педер, ќе го употребам тој збор или не. Мислам дека на вистина е крајно несензитивно такво нешто некој да каже, дека тоа може да го прават само луѓе кои немаат никаква емпатија со другите луѓе, затоа што кој би избрал да биде дискриминиран цел негов живот? Кој би избрал да биде тепан по улица?
да не знае како ќе си отиде дома, дали смее да излезе од дома, како ќе му биде на школу, како ќе му биде на факултет, на работа. Кој би го избрал тој живот, ако е избор? Има многу станари, како се вика, куќата за заштита, не знам точно како е, шелтер центар. Шелтер. За жал, цело време има. Во моментов мислам дека се само двајца, но тоа е бројка која се менува. Ние имаме капацитет до максимум 7 луѓе во исто време да присуствуваат. Тоа се главно луѓе отфрлени од дома? Да, најчесто се преживеани од насилство. И од домашно насилство, но и од друго сме имали и од партнерско насилство, исто така, луѓе кои преживеале, и под ризик од бездомништво, затоа што нив ги сврлат едноставно од дома, како резултат нели, на таа цела стигма која и семејството ја чувствува исто така. Да. Добро, толку е времето. Благодарам што бевте дел од 360 степени. Зајкова, ви благодарам и вам за учеството во оваа емисија. Ви посакувам утре мирен, достоинствен настан и поволно време, ако не друго. Благодарам уште еднаш. Благодарам многу на поканата и да ги поканиме сите ваши гледачи да дојдат да ни се придружат на парадата. Благодарам уште еднаш. По паузата е саботажата. Кога вината не може да се пронајде во собствените редови, тогаш е најлесно да им се натовари на несовесните граѓани кои биле толку замајани од пандемијата што во држава во која на секој шалтер требало или не, мора да се легитимираш. Едноставно заборавиле дека пасошите или личните карти им се неважечки. Едноставно имаше зголемен обем на побарувачка, заради позната ситуација, нели ковид ситуацијата, многу од луѓето не виделе дека им истекуваат личните документи. Ваквото објаснување е инфантилно и подценувачко за здравиот разум и тоа за редовна тендерска процедура. Подсомнеш ја доведува можноста владините чиновници да завршат работата која тежи повеќе од половина милиарда и која сите ја ветуваат, а никој не може да ја исполни. На следното гостување кај вас ке пишете овде една петка, ако успее Чебрен. Нема проблем, договорено. Ако не, така една голема бандера единица, ако не успеете. Договорено. Без оглед на распретот за кој се разбира дека јавноста ќе биде сведок, тоа што се открива од поведението на премиерот е дека постои некаков проблем. Штом за оценка ја нуди својата рака, оти вообичаено е тие да се ставаат во свидетелство. До крајот на летото, пандемијата веќе, да речеме, ќе ја снема, тогаш по добри услови ќе имаме за доделување на свидетелствата, но тука имаме и законско покритие, да речем. Значи, во текот на учебната година никаде не пишува дека во месец јуни или јули и така натаму. Додека учениците заминуваат на распуст без документ за успехот, за некои други акти за легитимација, сепак се брза и за нив не важат никакви протоколи. Оти тие не се сайд ефект, туку срцевина на пандемијата од која е заразен главниот град. Јас како струмиченец, кој што голем дел од времето поминал во Скопје, ми пречи ова сивилото на паркингот спроти Холидеј. Па да има барем дрвца, некој засаден или слично. Интересно е кога власта сака да го префарбува секојдневието, ама не ако со незин благослов на истото место ќе доминира бетонска нијанса на истата ахроматска боја и тоа на 20-тина ката, високи и недостојни за Скопје, како бугарското вето за Македонија и за Албанија. И едното и другото се толку јасни што за нив не е потребно толкување. И да го сосуваме нашето достоинство. Translator not good, nor in Macedonian, neither in Albanian, so... Без фиален е порно е плутам. Живели. А? Живели. Живели. Газуа. Yes. И на крајот. На здравје на власта, кога опозицијата го апострофира, својот изгледа единствен адут. А иначе, ако треба се надвикуваме, ќе надвикам убедливо. Не е проблем.
Значи вак. О тоа постојано надвикување меѓу партиите. Никогаш нема да се чуе гласот на оние што треба да се слушаат. Граѓаните. Живели. Газуар. Yes. Се гледаме в понеделник од 22. Пријатно.